Коце и Грујо умрени за дела, од селата напраја градови, а од градовите села. Тоа е тандем што сите го знаат, од адот лесно рај можат да прават. Империја е нивна античка песна, и скината мома ќе продадат за чесна. Коце е плејбој, само не е нешто млад. Ене го на Вардар ќе прави водопад. Што мине крај жена, ја остава зината, ви реков, и кружен тек ќе тури горе на месечината. И Македонија ќе остане вечна и трајна, затоа мукла и не јадете лајна. Пичка ми матер глупава, шо јадам лајна, бе, ја против овие наши народни добродетели и патриоти, бе? Што јадам лајна, бе? Па луѓето живеат за дела. Гинат за дела. И Македонија ја сакаат со дела. А јас све се плашам дека од толку дела Македонија тешко да остане цела. Е. Иначе, денеска е многу тешко да бидеш патриот. Најтешко. Ги нема многу патриоти денес у нашава држава. Мислам, има два вида на патриоти. Едниве патриоти се агресивни, мачо патриоти, ебачи. Како овој градоначалников сеа на локалниве избори на ВМРО, таму некои селски општини што се обидуеше да стане, и у некое село се качил на говорница и почнал да ветува дела. „Ако ме изберете, ќе ви направам модерен асфалтиран пат, ќе ви направам канализација, ќе ви направам водовод, ќе ви направам школо.“ И некој од толпава му рекол: „Ама какво школо, па во селово нема деца.“ „И деца ќе ви направам.“ Тоа е агресивен, а овој патриот ебач. А овој другиот вид на патриоти, познавам еден таков, тој се вика Рајко и не ми е род, побожен до коска и голем патриот. Пред години седум Рајко беше клошар клот, а сега е фраер, богат како брод. Им зборува на сите и зиме и лете, контра абортусот и за трето дете. Лезбејка штом види, целиот се тресе, ја мрази што не сака бебе да му снесе. И педери нејќе, ги множи со нула, покрај портата триумфална сака и Ајфелова кула. Рајко е силен, партија го штити, вели: „Овде нема гладни, сите се сити.“ Женете Рајко, по цел ден се фали, како жена му по три пати во денот ја гали. И баш сега, пред некој ден, жена му го фатила во позиција зен. Крстнозе тој седел и шмукал патла клет, а партнерот му потпевнувал ко птица во лет. После го примил, така се испостави, Рајко сега тажи, жена му го остави. Ова е тој другиот тип на патриоти со трагична, овај, тажна судбина. Многу е тажна и песната, нели, ќе се сложите. Е, исто беше многу тажно, бе, луѓе. Многу беше тажно, еј. Абе, многу беше тажно, еј. Овој Чичко Тинекс која го загуби Центар на избори, бе. Абе, касиерките у црно ги зави.